почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот, кој е последно за оваа работна седмица, а во кое ќе зборуваме за нова премиера на една наша пријателка режисерка, која што морам да кажам дека е пријателка на емисијата за животот, со оглед на тоа дека секој пат кога има нешто ново ни гостува и тоа и ни го промовира. Сме промовирале Контрола, представата која што тогаш и разговаравме дека е за тоа беше за минатото Скопско културно лето, ми се чини. За минатото. Да. Исто така сме ја промовирале и ајде да имаме секс. Сега е веќе време за кафе без цигари. Знаете од како ќе ви исконтролираат, ќе имате секс и потоа следнувате да пиете кафе, веројатно, без цигари, ако сте во фаза на откажување. Кога веќе зборуваме за ова, само да прочитам оно што го имаат напишано актерите од своите лични искуства, како текст на флаерот, кој што ќе имате можност да го видите и во поголема форма на екранот. Кафе и цигари или кафе без цигари? Тоа е исто како љубов без секс. Исто како да љубиш, а да не ти е возвратено. Исто како уметност без страст. Уметност без смисла. Форма без содржина. Театар без публика. Вие без нас, ние без вас. Вие без вас, ние без нас. Представа без актери. Нецелосно задоволство. Ете тоа сме ние. Кафе. Цигара. Ние сме генерација на откажувачи од цигари, седиме дома, пиеме кафе, пушиме цигари и зјапаме в мобилен. Ако кафето оди со цигара, кај нас редоследот е ваков. Кафе, цигари, мобилен. Ако не остават сами без ништо, без никој, ќе полудиме кога ќе сватиме дека сме заборавиле што значи да останеш сам со самиот себе си. Нема да знаеме да си го пополниме времето, осаменоста ќе не проголта. И така, седиме и молчиме во тишина. Останатиот дел ќе ви го прочитам по рекламите. А сега е време да ви ги представам моите денешни гости, режисерката на представата Теја Беговска и дел од актерите Бобан Кулески од екипата. Добар ден. Добар ден. Како сте? Супер. Одлично. Добри? Да. Одлично. Бобан нешто ни е истремиран, ама ќе му помине. Само тој од соработниците твои ми остана уште во студиото да седне. Да. И време беше. Да. Мислам дека добро си успеала, ти честитам за тоа. На претходни канења не доаѓаше. Теа, ако дозволи, Бобан, ќе почнем со тебе. Слава. Теа, ги имаме разговарано представите. Она што е интересно кај тебе е тоа што секогаш се издвојуваш, да речам, од останатите твои колеги по начинот на кој што ја реализираш целата приказна околу одредена представа, околу одреден наслов на представата и се разбира особено околу текстовите. Ги влечеш од обштеството, од оно што е околу нас. Идејата и за самата реализација ти е секој пат некаде извадена, дали може би од седиштето во градските автобуси, дали може би од некои клупи, од некои средби или од случувањата општо во кои што моментно и се наоѓаме, кои морам да признам дека се веројатно за уметниците и треба да бидат многу инспиративни. Но тоа на страна. Кафе без цигари. Се откажувате од цигари или? Не, никако. Добро, ова веќе не сме доди на телевизија, плюс 18 ставете програми што не се препорачува за лица помали од 18 години. Ако ме прашаш мене лично, јас ги сакам цигарите, уживам од цигарата. Кафе без цигари е... Ја знам дека има многу, колку што има пушачи, толку има и не пушачи. Сепак, генерално, објективно земено, кафе без цигари или кафе со цигари е една, да речам, обшта реплика која што не асоцира дека кафето оди со цигара. Тргнавме од тоа да го земеме овој наслов како пандан на сите наши нецелосни задоволства. И сега тоа е една многу широка тема, нели? Имаме од секој тип нецелосни задоволства и пробавме да се фокусираме на кои се нашите нецелосни задоволства во однос на професијата, во однос на ова што ние го работиме, во однос на ова што го правиме. Мене ми е многу, многу интересно со мојата екипа, со актерите со кои што работам, да тие ги кажат своите лични ставови, да ги кажат своите нивни лични искуства. И буквално ние на прва проба, и Бобан ќе каже, се собравме вака, без текст, без ништо, дечки, ајде да разговараме за нашите незадоволства. Тоа беше еден бурен процес, каде што се и се што раскажувавме, ја запишував, тие запишува. И така некако го сублимиравме целото тоа во една тема која што пред се говори за нашата генерација, за тоа што сме ние.
за тоа како, како ние всушност сме многу осамени, нели? Како ние навистина, ако би не оставиле сами без тој интернет, без се што се случува, без журки, без, без ништо, вака да се седиме сами, мислам дека просто ќе полудиме и не, нема да знаеме што со себе си. Добро, јас себе се уште содржам, не сум полуден, бидејќи од прилика 70 минути дневно поминувам сам со себе си в студио и кога како со гости. Добре, дополнително. Да. Нема интернет, нема ништо, нема чуда. Многу ретко има интернет, морам да признам. А, овде пред камерите, ама добро е, фала ти во секој случај, кај да ја ќе полудам. Се извинувам. Теа во кафе без цигари, морам да признам прво дека ме асоцираше многу на кафе и цигари. На филмот? На филмот, на Джо, да. И првично од таму вака викам, чекай сега. Стој, да разграничам. Ова е кафе и цигари, ова е кафе без цигари. А, не влечете, предпоставувам, никаква инспирација од таму, или? Па ние чисто го изгледавме филмот. Mm-hmm. Мене е много ми интересен хуморот во филмот. Да. А тргнувајќи од тоа дека како е создаден тој филм, Джим Джармуш немал сценарио за тој филм, просто ги викнал неговите пријатели. Нели, во филмот играат доста познати фаци, ликови, и ги ставил во една ситуација да пијат кафе и да пушат цигари и да си прават муабет. Тоа се всушност кратки филмови од кои што тој потоа има направено еден долг филм. Ние го изгледавме филмот, темата воопшто не е иста со која што ние се занимаваме. Просто може би го земавме тој истражувачки процес, да седнеме, да пиеме кафе и да видиме што значи тоа. Има една реплика таму во филмот која што Том Уейтс и ги поп сцената, каде што еден од нив двајца вели, ние сме генерација на кафе и цигари, ние пиеме кафе и пушиме цигари. И мене тука ми стана интересно, аха, оние ако се генерација на кафе и цигари, каква која е мојата ние генерација, да, што сме ние? И така низ дискусија со актерите, веројатно сватиме дека ете, ние сме генерација на откажувачи од цигари, ние пиеме само кафе. Дека ние може би се изгубивме во тоа да бараме што е тоа кафе и цигари, што е тоа да седнеш кафе и да пушиш цигара. Ако тргнеме уште од почетокот, кафето прво се пиело со колачи, да, што ќе ги измеси баба. Па потоа дошла цигарата, и сега ние што? Што? Се изгубивме во тоа? Што треба? Не сме вратени на колачите. Да. Се откажуваме од цигарите и останува само кафето. Вредно, да. Дали е кафето целосно без ништо друго? За некој е, сигурно. Сигурно е, Бован ќе има можност после да каже, он е љубител на кафето. Без цигарите во представата, каде што раскажува една приказна баш за тоа, што е кафето и откаде потекнува кафето. Бован играше и во предходните представи заедно со теја, што значи веќе си имате една убава соработка направена заедно со неа. Да. Бидејќи текстот е пишуван според личните искуства на актерите, што во суштина е многу проблематично во театарот, во случај да не стигнете до степен да се заплеткате самите во своите кажувања и во своите текстови. Како ви течеше процесот или како си ти задоволен од процесот со оглед на тоа дека си скоро дипломиран актер, да не речем од пред 2-3 седмици? И многу поинаков е процесот што се учи на факултетот за драмски уметности, одеднаш сега доаѓаш до ситуација каде што сами си го пишувате текстот, сами си го играте текстот и слично. Тоа беше интересното, тоа и беше предизвикот кој што сакав да го искусам, да седнеме заедно и да направиме, да создадеме на наше дел. Значи, како што кажа Теја, поминавме низ еден доста креативен процес, каде што нели сите заедно истражувавме, пишувавме, разговаравме на зададената тема, за самиот наслов. Предходно беше поставено прашањето дали некој ужива во кафето mm-hmm. без цигари. Значи, во тој истражувачки процес јас си зададов на себе си на таква задача да ги откажам цигарите, да ги оставам цигарите, пошто и јас, нели, сум нете еден страсвен пушач на цигарите.
Се уште сме на плюс 18 сега, добро. Значи за тој креативен процес ги оставив цигарите за еден месец, толку успеав и водев еден дневник. Што мене ми се случува, што мене внатре емотивно ми се случува, додека јас не пушам цигари. Што ми се случува мене кога станам на сабајле, го пијам првото кафе и не запалам цигара. А до вчера вечер тоа сум го правил како еден ритуал. Сум станувал на сабајле, сум си ставал кафе. Значи, буквално истражување самите на себе си правеле. Значи, ја го водев тој еден дневник, да го наречам, значи, од еден месец и запишував што мене ми се случуваше. И беше интересно да јас на сабајле, пошто јас, да, сум љубител на кафе, но пијам само еднаш кафе во денот. Пијам на сабајле, пијам турско кафе, го пијам со цимет. А и за мене тоа представува еден ритуал. И сега јас станувам са бајле, си го приготвувам кафето, го пијам и јас не помислувам на цигар. И веќе после неколку голтки од утринското кафе ми текнува, па ја до вчера пушев цигари. И така сето тоа беше запишувано. И, например, јас имав ни други моменти, не со кафе. Други моменти кога мене ми префелуваше цигар. Значи, со, не знам, со кафето во тој истражувачки процес кој мене ми траеше еден месец, не го почувствував кафето како едно нецелосно задоволство без тие две цигари кои што сум ги пушил предходно за кафето. Добро. Да, процес на откажување или процес само на истражување? Процес на истражување. А процесот се водеше на, и на другите колеги? Не, тоа беше само иницијативно од моја страна. Добро. Може така да се излажете себе си ако сакате да се откажете од цигарите и да почнете да се истражувате и да пишувате дневник? Веројатно. Не успеал. Не, може би ти не си успел, но јас сега се обидувам да извадам целата ситуација од зборување за цигарите. Се надевам дека дома веќе не ви е полуполна пепелјарата до сега од првите 10 минути. А пепелникот се извилувам. Во представата «Кафе без цигари», имате ли конкретни ликови со оглед на тоа дека на флајерот не ви се наведени имиња или нешто слично, или едноставно тоа се ликови? Па заедно во тој нели истражувачки процес ние ги баравме ликовите, ги градевме заедно ликовите. Еве можам конкретно јас да зборувам за мојот лик каде што играм еден осаменик, како едно. Така, јас го доживувам мојот лик како едно огледало нас проти другите ликови кои што се во представата. И, значи, јас сум еден осаменик кој во осаменост ја бара слободата. Еден вечен трагач кон слободата. Практично, да се биде сам е... го поистоветуваш со чувството да се биде слободен, или? Така некако, да. Од цигарите преминуваме на слободата. Да, тоа не, е веќе... Тоа не е макотропна... не според мене, според ликот. Значи, така, ликот така ја бара осамеността во тоа. Ги именувавте ликовите? Со имиња, не. Не, тоа беше идејата. Оставивте да бидат слободни. Сами да... Да, оставивме да бидат слободни. Всушност има еден од ликовите, кој што е провокатор. И ја води целата игра. Ако они се кафето, таа е цигарите. Таа е она која што ги провоцира и буквално им ги нуди цигарите. Ги провоцира да дојдат до тоа целосно задоволство. Да дојдат до тоа што им недостасува. Бидејќи постојат доста истражувања кои што се прават, дека практично луѓето многу губат од она што би биле, само затоа што се именувани некако. Да речеме дека теа личи на теа, а не на Марија, и дека сите теи може би имаат нешто заедничко, или Бобан е баш Бобан. Јас имам луѓе, например, кои што ќе ги запознам, ќе ми речат се викам Александра, и јас велам, не ми личиш на Александра. Ти за мене си Марија. Затоа реков дали сте им оставиле слобода на ликовите да бидат тоа што сакаат да бидат. Да бидат и Марија, да бидат и Бобан, да бидат и Майкл. Да, не имаат имиња, просто тоа се луѓе, може да се викаат како сакаат. Со оглед на предходно, иако ќе се навратам може би на моментот предходно што го правевме, последните истражувања велат дека човештвото денес единствено што прави во животот 24/7 е да се справува со стресот. Добро.
во дека се што работиме, работиме за да се справиме, да најдеме начин како да се справиме со стресот. Многумина од луѓето, таквото справување го бараат или во кафето, или во цигарите, или во кафето и цигарите. Дали вашите ликови, еве можеме да ги трачариме и другите ликови, иако не се присутни со оглед на тоа на нивното отсуство, значи дека ќе ги трачариме. Дали вашите ликови наоѓаат начин да се справат со стресот, а таквото нешто како што е справувањето со стресот поприлично доста представува и борба за слобода, бидејќи за да се ослободите од стрес, барате да се ослободите себе си. Ако го лоцираме стресот како проблем, стресот е проблем, така? А зашто не би го лоцирале како проблем? Еве, го лоцираме како проблем. Стресот е проблем. Епа, ние треба да се научиме да уживаме во проблемите. Ние кажуваме во представата дека проблемите не се тука за да се решат, туку да се уживаат. Јас секогаш евелично зборувам за себе, не знам колку успеавме тоа во представата да го направиме, и тие просто во секој еден стрес како проблем и да наоѓаме инспирација, да пробаме да извлечеме во нештото, затоа што сметам дека човек исто колку што ужива во среќата, исто толку треба да ужива и во болката. Просто да најдеме уживање во таа болка, нели? Добар. Се согласувам со тоа што го кажете ја, пошто не знам, не сметам дека среќата е се она што не прави нас во животот. Напротив, сметам дека баш таа болка не прави и не создава нас тоа што сме. И ќе кажам тука една реплика на мојот починат професор Владо Цветановски, кој ни кажуваше, нема правилен пат кој што треба да го изодите. Постојат многу патишта и треба да ги изодите сите. И со колку повеќе лузни излезете од тие патишта, толку побогати сте вие, толку повеќе искуства имате. Тоа нас, тој ни го кажуваше како на актери, како ние треба да бидеме полни со таа болка, со сите тие искуства, но јас сметам дека тоа не треба само актерите, тоа мислам дека би требало да важи за секој човек. Добро. Пошто ние актерите не сме ништо повеќе од луѓето, па ни тие се нешто повеќе од нас. Добро, може би сте повеќе луѓе во еден, ама тоа е дискутабилно врз основа на индивидуалност на актерот. Добро, настрана на стереотипните муабети, да, тоа е веќе друга тема, ќе направиме од спротивна настрана кај анализата. Ама веројатно ќе правиме анализа на други луѓе кои сакаат да бидат актери. Ќе се вратиме во студиото, одиме со рекламите во продолжение. Блек ап. Уживајте под сонцето. Алкалоид Скопје. Sava Tours, the Happy Makers. Продолжение на она што го почнав на почетокот, на текстот кој е напишан според личните искуства на актерите, на представата која ќе има своја премиера на 7 јули, да, тие технички работи обично стално на секогаш ги заборувам, но ќе ги прочитаме, ќе ги кажеме во овој дел на емисијата. Никогаш не сме поминале низ ритуалот пиење кафе. Ние пиеме кафе ради реда, ние пиеме кафе и пушиме цигариот и сме чуле дека така треба. Дека тоа е ритуалот. Да си направиш кафе и да го испиеш со две цигари, тоа не е наше, тоа е туѓо. Ние се изгубивме во тоа што треба, а што не треба. Се заборавивме во кафето и цигарите. Кафе со цигари или кафе без цигари. Не знаеме ни самите. Бараме проблем, бегаме од проблеми, измислуваме проблеми. Ете толку сме осамени, а проблемите не се тука за да се решат, туку да се уживаат.
И така таа осаменост и таа тишина ќе се претвори во бесконечно чекање да се случи нешто. А ко кажам ли зборот тишина ја убивам, го кажам ли зборот ништо не создавам, нешто што во ниту едно постоење нема простор. Еден ден секој човек ќе живее само за време траењето на една театарска представа и потоа станува друг. Повторното раѓање ќе стане дневна шема. Тоа е дел од текстот на плакатот «Кафе без цигари». Во како најава на она што се случува. Сега техничките аспекти, Теа, екипата на «Кафе без цигари». Значи играат... Овој пат нема имаш многу голем проблем за да ја запамтиш целата екипа, за разлика од контрола, да речеме. Преце со овие луѓе веќе втор пат или трет пат заработувам, кои што играат во представата, значи Емилија Мицевска, Боман Кулески, Никола Кузелов и Мија Кантарджиева. Со секој од нив веќе ова ми е втора соработка, со Боман веќе трета, мислам, и во контрола. Веќе, во контрола. Да. Јас мислам трета дека вие вам соработката. Да, да. Имаме фотографија од целата екипа, може да се емитува доколку е подготвено, добро? Да. Прв пат соработувам со автор на музика, прв пат работам со некој што... Оригинална музика, зборуваме, добро? Оригинална музика, да. И прва соработка со брат ми, кој што ја направи музиката за представата. Значи, автор на музиката е Енас Беговски, исто така моја прва соработка е со Самара Александра, која што е еден прекрасен ликовен уметник, многу инспиративна. Таа го направи дизајнот на плакатот и исто многу се радувам на соработката со Ерина. Многу интересен спој се тие две, јас ги запознав преку Бован и многу ми е драго што ете и тие две некако најдоа инспирација во целото ова и убаво се спојиа, бидејќи и двете се многу интересни и различни во својот стил. Имате интересни искуства со оглед на тоа дека, што искрено ми се допаѓа, не се задржувате само на Скопје и публиката што се наоѓа во Скопје, туку се обидувате представите да ги прикажете и да ги одиграте секаде каде што се појавува интерес, така, и можност. Конкретно со «Ајде да имаме секс» имате гостувано и во други градови. Да. За контрола, веројатно, малку неизводливо е. Бевме со контрола, бевме во Битола, бевме во Струмица. Патувавте со се автобус од ЈСП од овде? Или тамошен? Тамошен ЈСП. Тамошен ЈСП, да. Така. Одлично е тоа, гледате, не знаев. Или имам заборавено. Добро, некогаш ќе заборавам што да правам. Години се во прашање. Како ви оди со работката, Бобан, со оглед на тоа дека еве веќе исте си екипа која што се познавате, тука сте некаде и генерацијски сите. Дали се оди така глатко како што треба или секогаш се наоѓаат одредени проблеми кои се решаваат брзо? Дали брзо ги решавате проблемите или пак ги уживате и така ги решавате? Така, во секој процес на работа на една представа, без разлика колку актерите меѓусебно се поврзани или не, дали приватно или од предходни представи или од студирањето, проблеми мора да има. Секогаш се појавуваат во текот на процесот некакви проблеми, но да, има тука влијание поврзаноста на актерите за брзо решавање. Доколку актерот, не знам, не се поврзи со својот партнер, доколку не сме добро поврзани, нема толку лесно и толку убаво да ги уживаме тие проблеми. А доколку не се најде тука некаков заеднички јазик, да не сме на една иста бранова должина, тоа би одело потешко. Ние имаме среќа што ете така се најдовме, се сплотивме заедно. Јас нели имам заедно студирам со Кузелов, тоа студиравме, дипломиравме, не знам што навикнати. Значи имавме на претходна конекција од студиите на факултетот за драмски уметности. Со Мија и со Ема се знам исто така од претходно, така да едноставно тие процеси се уживање, тие проблеми, решавање на проблеми се едно уживање. Јас би сакала да додадам нешто. Вистина е тоа што зборува или... Сега? Да потврдиме. Те чекам од преска, те гледам вака подготвена, на готов.
И јас си Бобан, можеме да се искараме толку многу, онака... А затоа се поднасме, ако го прашува. Но, тоа е убавината, нели? Да. Тоа е убавината, затоа што јас и тој можеме многу да се искараме и после тоа да седнеме, да испиеме кафе, да се гушнеме и да си правиме муавет за времето. Да, супер е времето. Зошто надвор врне. Зошто надвор врне. Мислам, нека го постигнавме тој и, да речам, начин на, на соработка, каде што нема пупама од тоа, да се искараш со некој, ама вистински да се искараш со некој. Креативно. Креативно, нормално. И потоа се да биде во ред. Заинтригиран сум. Дали не добрите идеи сега видоаѓа кога се каравте меѓу себе? И од тука ги извлековте недобрите работи во она што, што ќе се види во кафе без цигари? Па не може да се каже не. Не може да се каже не. Но не во сите, не во сите краници. Не од сите краници, нели, произлегува нешто креативно. Сигурно нема да седнеме да гледаме тензија од почеток до крај на, на представата. Со Ема, со Емилија сме исто така доста и двете остри во, во тие... Та, има доста, да речем, во музичкиот дел на, на представата, каде што... Слушно, самата музика даде, како да кажам, нели, една целина на, на нецелосното задоволство и даде една убава форма која што Ема ја води, да речам, ајде да не откриме. Контрола ја игравте во градски автобус, уште тогаш кога ја гледав ти реков дека тоа е представа која што би требало редовно да се игра, особено за младите, со оглед на тоа дека имаше доста едукативен дел во, во целата приказна, извлечени ликови од автобуси, се сеќавам точно на интервјуто тогаш кога го правевме за представата. Ајде да имаме секција, игравте пак по кафулиња. Да. Каде ќе ја играте кафе без цигари? Дома? Добро прашање. Па и не е лоша идеја. Не е лоша идеја. Еве, кај теја дома да поканите публика. А со оглед на тоа дека и предходната представа и ова е направена дома кај мене, да, уште публика останува да викнеме, во балет, во клубот балет, каде што ете тоа стана едно наше... Театар. Навистина, не идовме на едно огромно разбирање од Зоки, кој што ја разбира нашата работа и просто ни дава можност во тој простор кој што создава навечер, ние да создаваме преку ден. Одлично. Значи, 7 јули, балет. Да. 7 јули, балет, 22 часот. На 8 и 9 јули се репризите од 20 часа. 7-ми претпоставам дека веќе ви е затворена за, да, за публика и распродадена, тоа ми е јасно. Ништо, публиката може да си резервира билети на kafebezcigari@gmail.com или во редакцијата на Скопско лето, кој што, чија што премиера е во нивни рамки. Навистина, Скопско лето е супер момент да тие се премногу отворени за вака млади луѓе како нас, млади режисери, млади актери, просто да се промовираме. И навистина, ете, голема благодарност до нив што кафе без цигари нема да помине така нечујно. Просто ќе стои како документ дека имал премиера на, на Скопско лето и ќе живее. 7-ми, 22 часот премиера, 8-ми, 9-ти, 122 часот? 20 часот. 20. Добро, 20 часот, 8-ми и 9-ти се репризите. За репризите предоставам има билети. Да, има билети. Добро. Ограничен бројот на луѓе, 30 луѓе, мислам. Да, тоа е, да, вистина, ограничен бројот на луѓе. Толку беше и за, ајде да имаме секција. Да. Да, прилика, да, толку беше. Да. Ви пречи ли може би фактот дека сте со толку ограничена публика или од една страна ви го прави процесот на работа полесен, а од друга страна пак истовремено ментално потежок? Да, да, кај тебе се обрекам, ако гледам во теат. Мислам дека поинтересно од актерски аспект да се каже тоа, да. Тоа што има ограничен број на луѓе, нели во случај во 30 во клубот балет, не е некаква пречка ради тоа што и самите представи кои што
досега ги имаме направено со теа тамо, значи, ајде да имаме секс и кафе без цигари, ги сметаме за едни интимни представи, кои што е убаво да се блиску до публиката. И во двете имаме интеракција со публика и сега, да, тоа е тешко, но од една страна и представувано задоволство кај актерот, кога има, еве, барам кај мене, кога имам некаква интеракција со публиката. Некако по, не знам, поинакво е чувството. Не е типичен театар, не постои таа рампа помеѓу гледачот и актерите. Туку, напротив, таа рампа е сосема срушена, ти си тука како актер, ја гледаш публиката кога влегува, знаеш кој дошол, знаеш кој кај седнал. Едноставно можеш да си играш публиката, не на груп начин, кажано, да си играш со публиката, туку едноставно да ја вклучиш публиката да стане дел од сето тоа. Да, и таа да ја почувствува многу поубаво представата и самата поента на самата представа. А од режисерски аспект? Многу е важно да се задржи границата, нели? Има публика која што не сака многу тука комуникација, нешто многу да и се наметнуваш. Да, тоа веројатно најмногу сте го истражиле за време најде да имаме секс. За време најде да имаме секс. Бидејќи влечевте луѓе од публика изненадно. Да, после толку изведби најде да имаме секс. Јас како настрадан морам да кажам. Да, сме виделе и сме осетиле многу различна публика. Значи, секој пат кога сме играле, сме имале различна публика, различен фидбек од публиката, кога нештото било прифатено, кога не било прифатено, кога не целосно било прифатено, секогаш било различно и секогаш интересно во однос на едно истражување кон публиката како актер и како режисер. Не сум за малтретирање, не можеш да ја малтретираш публиката, нели? Но треба да и придеш некако. Мене ми е поинтересно емотивно да ја допреш, отколку нешто физички да ја малтретираш, нели, да и стане непријатно, да и стане емотивно непријатно, да размисли за нешто. А, значи да си замине допрена. Бидејќи физички во моментот ја малтретирате, потоа ќе се заборави како се замине, ама емотивно ако измалтретирате некого, да. Тоа е, бога ми, тешко за опоравување. Одлично. Јас ви честитам на истражувачкиот процес, на идејата. И ви посакувам огромен успех, многу поголем од колку да речеме предходните, значи градирачки да се изнадраснувате себе си во ова што го работите. И следно сега се обидувам да замислам за следното гостување, како ќе ги врзам овие три наслови на представите со следното, но добро ќе... Сакаш да ти откријам нешто? Малко. Фала Богу, некој во емисија да ми рече да ти откријам нешто. Оти муабетот што ми го прават ситот, нека остане мала тајна. Значи, тоа не можам веќе. Вчера, синојка, со Мија, во една дискусија, таа ми испровоцира за едно нешто. Сватихме дека најчесто поставувано прашање е како си. Да. И најчесто ни прашање на кое не сакате да слушнете одговор, туку го поставувате проформално. Да, го поставуваш прашањето како си, не го слушаш одговорот. И многу интересно е следната представа да се вика како си. Ето, тоа не го знаев ни јас. Епа, тоа е, значи, ви прават контрола, имате секс, пиете кафе без цигари и потоа ви велат како си. И како си сега. А никој не те прашува пред тоа. Како си. Одлично. Добро, на крајот сме на емисијата, ќе почнат да ми титкаат од режија, за да не биде тоа така, ќе ви се заблагодарам за гостувањето. И ќе ви посакам огромен успех и кршете нога на премиера. Ти благодариме многу. Те чекаме на премиера. Твојот коментар ми значи. 7 јули. 7 јули. Вторник, да. Со Ф. Добро. Добро. Ви благодарам за тоа што одвоивте време да бидете наши гости, особено во последниот циклус емисии од четвртата сезона на 24 за животот. Благодариме на поканата. Се гледаме во петтата сезона, тоа сум сигурен, 100%. Почитувани гледачи, Теја Беговска, режисерка на представата Кафе без цигари и актерот Бобан Кулески, дел од екипата на четворица кои што се вкупно во оваа представа, премиера на 7 јули во Ноќниот клуб Балет. А од 22 часот билети може да си резервирате на кафе без цигари majmunche@gmail.com. 22 или 20?
22. Добро. Премиерата, репризите во 20 часот. Репризите во 20 часот на 8 и на 9 и се гледаме таму. Од мене пријатно, а јас и вие се гледаме за час и нешто повторно. Пријатно.